Владата отпочнува со реализација на национален проект Консолидација на безбедносниот систем во Република Македонија. Истиот е резултат на реализацијата на реформите кои што се предвидени во планот за итни реформски приоритети на владата. Заклучивме дека потребно е да имаме еден комплементарен и координиран пристап кој што ќе биде дел од тој национален проект за консолидација на безбедносниот систем. Реформите во областа на безбедноста опфаќаат многу бројни институции, владини, невладини, собраниските комисии за надзор на работата на безбедносните служби и сметаме дека е неопходно да имаме еден покоординиран пристап во реализација на истите. Се разбира, сето оно што го работиме на домашен план, поканивме и странска експертиза и се присутни експерти од оваа област од Европската Унија, кои што ќе бидат цело време во присуство и во соработка со нашите групи од Министерство за внатрешни работи и од останатите институции. Координатор на проектот е Митко Чавков и во моментов се спроведува првата фаза на анализа и истата треба да заврши до декември. Сега правиме систем кој што треба да функционира независно од кои лица управуваат со овие институции. Дискусиите кои што ги имав сега со претставниците на Министерството за внатрешни работи укажуваат дека досега во Република Македонија од осамостојувањето немало ваков пристап за разгледување на состојбата во безбедносниот сектор и за нудење на идни решенија и начин како да биде организиран. Се очекува по спроведување на проектот Македонија да има поорганизиран безбедносен сектор, како и повителни институции кои ќе можат на многу подобар начин да одговорат и да се справат со предизвиците. Се предвидува дека за најмалку една година треба да се заврши со комплетно преструктурирање на службите во областа на безбедноста.